Почитувани гости, дами и господа, другарки и другари, ваши екселенции, представници на медиумите и на граѓанскиот сектор, граѓанки и граѓани, сограѓанки и сограѓани. Особена чест ми е на оваа позиција овде каде што стојам и големо возбудување ми е, голема возбуда чувствувам во моменти кога треба да презентираме нешто што го правевме цела година. Конечно излезе една публикација на 200 страници кои можеме слободно да кажеме дека содржат многу шок, но многу надеж исто така. И особена чест ми е затоа што овој настан ќе го отвори незината екселенција амбасадорката на Сојузна Република Германија доктор Кристина Алтхаузер. Повелете, молам да го отворите овој настан. Thanks, Serbia, ladies and gentlemen, dear colleagues. First of all, many thanks for the invitation and for giving me the opportunity to address you all on the occasion of the closing event of the Forward Project also supported by the German government. I have to admit that I'm very curious to hear and to read more about the findings of your long-term monitoring of the political process and the early parliamentary elections that took place last December. The goals you have set with this project are very challenging. The project aim was to provide continuous long-term observation, reporting, analysis and recommendations based on the principles of neutrality and objectivity. Civil promised to provide comprehensive, non-partisan, entirely objective and neutral observation, reporting, analysis again and recommendations, and to reveal information on the conduct of the political parties, institutions of the state, local authorities, media, and other relevant stakeholders in the process. After having read your report on the early parliamentary elections of the year 2014, in which you proved the malfunctioning of the electoral system, it became obvious that changes need to be made. With this report, you not only succeeded in revealing massive electoral violations and irregularities, which had even been confirmed. Three other points were obvious. First, it became clear that there is fear and uncertainty among the voters about electoral participation in elections. Secondly, the population has no or very limited knowledge on the right to vote. And thirdly, manipulative practices of political parties and political organizations had to be witnessed despite intense monitoring of the elections. Forward, you see it here, I think, is the third consecutive civil project that is being financially supported by the German government. With your last project, Free Elections for Free Citizens, you already managed to contribute to the changes in the perception of various aspects of electoral processes and on public awareness on elections and voting rights. I especially like the fact that by using interactive platforms in the internet, you have created new approaches to encourage the Macedonian people to participate in the development of the electoral system. To me, it's very clear that each and every euro of the sum spent so far was worth that. I would like to thank CIVIL for its tireless work and all the efforts. And here is the CIVIL family, and if I may say, it's a very female family. No? So that's very good. No? So, ladies and gentlemen, in the German Constitution, our basic law, Grundgesetz, you can read the following sentence. All state authority is derived from the people.
It shall be exercised by the people through elections and other votes. Elections are not a state or a government affair. It takes all, the citizens, the society, to develop a sound basis for state and society. A vibrant civil society is a must, a positive stimulus. It is for this reason that we will continue to support non-governmental organizations who will act on behalf of those who constitute the origin of all power, so the Macedonian people. May I conclude by saying that Germany is here in this country as a friend and partner, a partner of the Macedonian people on the way towards Europe integration and access to NATO. The political situation in the country is still difficult. Political will is always a precondition for political breakthrough. In that context, I do welcome the long-awaited political dialogue and the openness of President Ivanov to consult with all parties involved, as we have witnessed yesterday. Again, good luck for you, Sybil. Congratulations on all the work done. And again, I may repeat, we will go on in supporting the process of reform in the country, which will improve the democratic values in line with European standards. Blagodaram nasite. Istina je teško posle jedan vakov kratok, no govor ispolnet so informaciji, so dlaboka analiza da se prodolži. Ja sam sakal najnapred da ve informiram za to kako će teče denešnjava sredba, a to je deka posle mene će gi pokanam del od avtorkite i avtorite да споделат со вас размислување, информации за тоа што работеа во текот на изминатата година со нас, а пред тие да ви се обратат, би сакал јас да направам една кратка лична карта за тоа што направивме и што има во ова публикација. Пред се би сакал да ви кажам дека вчера добив повик од еден човек кој работи во државната администрација. Тој нас не извести дека и веројатно ќе дојде попладнево да даде своја изјава во нашата канцеларија. Тој не извести дека вчера е отпуштен од работа. Директно му е кажано од неговото раководно лице дека многу пати е опоменат, дека не смее да биде активен ниту во Шарената револуција, ниту пак во било какви активности на граѓанскиот сектор. Кажано му е дека во моментот му е активен отказот и дека може само да си ги спакува своите лични работи и да се замине дома после 20 и неколку години стаж во истата институција. На заминување, исто така му е кажано, дека врв на неговиот ангажман, кој ја предизвикал ова одлука на раководството, е дека бил настапил на една од националните телевизии во една дебатна емисија. Затоа што го кажал тоа што го мислил и затоа што го правил тоа што мисли дека треба да го прави во работното време, овој човек кој беше дел од државната администрација веќе не работи таму. Тоа е уште една инспирација, уште еден податок, меѓутоа уште еден поттик за сите нас во цивил и се разбира на пошироко граѓанско ниво и граѓански организации да продолжиме не само со мониторинг, туку да продолжиме со разоткривање на сите случаи на кршење на човековите права и слободи во изборен контекст, меѓутоа и во многу поширока општествено-политичка смисла на зборот. Денеска го промовираме извештајот за изборите 2016. Извештај кој собра информации од целиот терен, од цела Македонија во текот на целата година. Преку 2000 медиумски парчиња беа објавени веќе на веб страниците на Цивил,
odnosно преку работата на цивил медија, тим составен од професионални новинарки и новинари, и кои веќе објавија голем број на случаи на кршење човековите права токму во овој контекст. Исто така, на самиот ден на изборите, тоа ќе го најдете во оваа публикација, до цивил стигнаа 750 и повеќе извештаи од самиот терен. Тие 750 извештаи ги подготвија ни помалку ни повеќе туку 308 луѓе, храбри граѓанки и граѓани кои сакаа да застанат заедно со нас и да го мониторираат денот на гласањето. Тие 750 извештаи сите содржаа најмалку еден податок за најмалку една изборна нерегуларност. По обработката ние прифативме 600 и неколку извештаи кои се сите таксативно наредени овде. Доколку требаше да ги објаснуваме сите извештаи поединечно, сите случаи на кршење на изборното право, на правото на глас, сите нерегуларности од другите категории, 14 на број, ние веројатно ќе требаше да публикуваме публикација од 1200 до 1300 страници. Ова што овде го гледате се 200 страници кои се сублимат, компресиран материјал за тоа што се случуваше на денот на изборите, меѓутоа и во текот на целата година во рамките на политичкиот процес. Во него влегоа многу луѓе кои едноставно зборуваа на јазикот на граѓанките и граѓаните. Зборуваа без дипломатски ракавици, зборуваа директно и ги отсликуваа фактите на реалноста на животот во Република Македонија, онака како што се случуваа. Цивил и порано е познат како организација која не прави компромиси и која не завиткува, не шминка ништо. Заради тоа имаме огромна поддршка, огромна доверба од граѓанките и граѓаните и тие околу 1000 од нив беа на линија со цивил во текот на денот на гласањето само. Статистиките исто така се зголемуваат, ако тоа го помножиме со бројот на денови, недели и месеци во текот на изминатата недела, година. Јас би сакал, доколку ми дозволите, само да ви кажам што има во овој обширен извештај, за кој сепак кажав дека е кратка содржина на она што ние го имаме собрано од терен. Едноставно, тоа се материјали кои се многу често подкрепени, дури и со видео снимки, со фотографии, со сведоштва кои се снимени, аудио или видео. Имаме и документи, скенови од документи кои сведочат за се што е наведено во овој извештај. Се разбира во интерес на приватноста и во интерес на безбедноста, а понекогаш и екзистенцијата на луѓето кои се наши извори, ние нивните имиња не ги соопштуваме. Се надеваме дека тоа ќе не разберете зошто го правиме и како го правиме. Се разбира, ние сме, како и секогаш и сега, на располагање на институциите доколку решат да ги расчистат овие работи и да ги надминат тешките предизвици кои ги имаат заробените институции во изминатите повеќе години во Република Македонија. Сега да предам само на кратко за тоа што имаме во овој изборен, постизборен извештај на цивил. Имаме извештај, препораки и барања кои произлегуваат од теренската работа на долгорочните мониторинг тимови и експертскиот тим на цивил. Понатаму, извештаите за жесток политички притисок во повеќе сфери во обществото и во администрацијата, исто така во детали се пренесени во овој извештај. Понатаму, повеќе изводи или избор од обраќањата на цивил во текот на изминатиот период кои се директно поврзани со изборниот процес се поместени во тој извештај. Имавме навистина огромен материјал кој го срочивме на таков начин да може и брзо и лесно да се чита како крими романче и што се однесува до деновите на гласањето и денот на прегласувањето во Теарце. Денот на прегласувањето на Теарце го нарековме случај кој служи како илустрација мала за големите проблеми на Република Македонија.
Понатаму извештаите од странските наблюдувачки мисии кои беа во директна секојдневна соработка со цивил, се поместени во една кратка сублимирана форма, бидејќи имавме навистина голем број организации од странство кои дојдоа ни се обратија за информација, на некои дури им државме и обуки и презентации. Се разбира нашата комуникација со најрелевантната меѓународна институција, односно организација ОДИХР, беше редовна и се надевам дека тие ќе го охарактеризираат тоа како коректна соработка. Понатаму имаме една цела плејада од трудови кои што ги носат навистина истакнати имиња и презимиња од експертскиот свет во Македонија. И тука би сакал посебно да ги истакнам придонесите на Александар Новаковски, адвокат и правен експерт, инаку поранешен член на поранешен председател на Државната изборна комисија, Сандра Гавриловска, адвокатка и правна експертка, доктор Сашо Ордановски, универзитетски професор и политички аналитичар, и се разбира тимот на цивил кој е составен и од Петрица Рачини, Синиша Станковиќ, јас самиот исто така пишувам подоста обширно во еден дел, Моника Талеска, Билјана Јордановска, Маја Ивановска, а не смеам да ја заборавам ни огромната експертска помош која многу ни помогна во текот на изминатите една и пол година, која доаѓа од Република Хрватска. А тоа е организацијата ГОНГ, светски позната организација која се бави со изборен мониторинг. Драган Зелич, Марина Шкрабало, Александра Јозич и Лековиќ и низа други ни помогнаа во овој долг и навистина мокотрпен потфат, меѓутоа плодоносен. Исто така да не ја заборавам и поддршката која исто така на експертско ниво ни ја пружи Центарот за одличност при Министерството за надворешни и европски работи на Република Хрватска, кои се разбира, дојдоа во повеќе наврати и дадоа драгоцен придонес на нашето познавање на сите проблематики, а се разбира, методологиите и начините на спроведување на мониторинг и известување. На крајот би сакал да споменам дека и една експертка за човекови права, господја која беше и во тимот на експерти кои помагаат во изборниот процес во времето кога Обама напредуваше кон Белата куќа пред 5 години, Хедер Робертсон Гастон, која исто така ни помогна многу во финализирањето на нашиот труд. Се во ова, почитувани дами и господа, ваша екселенцио, се во ова го возможи германската амбасада, поточно ова беше финансирано со германски средства при пактот за стабилност на југоисточна Европа. Цивил презеде и низа други активности и проекти кои што се однесуваат на изборите во директна или индиректна смисла на зборот, а најмногу и најнапред би сакал тука да ги споменам американската амбасада во Скопје, кои го поддржаа проектот Набљудуваме, кој исто така беше комплементарен на сите наши активности. За останатите информации, ве молам, прочитајте ја книгата Избори 2016. Сите информации таму се подкрепени со докази, а ние стоиме на располагање секогаш, секој ден и секоја ноќ, навистина, отворено да зборуваме за сите податоци, за сите состојби, за сите наши размислувања. Извинете што ви одземав толку долго време, а сега, според редоследот во мојот план, би сакал да ја поканам господја Моника Талеска, моја драга колешка, да ви се обрати. Добар ден на сите. Делот во публикацијата, сегментот на оваа публикација, чиј автор сум јас, носи наслов 200 тешки денови за Македонија. Бидејќи јас сакам да бидам кратка, колку што можам повеќе, напишав неколку поенти што може да ги сретнете и да ве заинтригираат, читајќи го овој сегмент на публикацијата. Се обидов со информативен, балансиран и аналитичен дискурс, ослободен од пристрасност и емотивни тонови, да ја презентирам хронологијата на настаните на македонската политичка сцена.
дивергенциите и конвергенциите на релевантните политички субјекти од македонскиот блок ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ и од албанскиот партиите ДУИДП се главен фокус на оваа анализа. При тоа, вклучувајќи и медиаторската улога на меѓународната заедница, која што будно ја следеше реализацијата на политичката агенда на договорот од Пржино и анексот на овој договор, подпишен на 31 август минатата година. Акцент е ставен во исто време и врз целокупната активност и нивото на политичка култура на лидерите на двете македонски партии, Никола Груевски на ВМРО-ДПМН и Зоран Заев на СДСМ, од подпишувањето на договорите се до конечната реализација, што се заокружи со предвремените парламентарни избори, кои што се одржаа на 11. декември. Од една страна, лидерот на ВМРО-ДПМН и Груевски, кој што по ставката на 15. јануари 2016. Уште поодлучно и бескрупулозно остана во улога на премиер во сенка, иако Емил Димитриев три дена подоцна го доби мандатот да формира влада од председателот Ѓорги Иванов. Од друга страна, во големиот диоптер се наоѓа и работата на опозициониот лидер Зоран Заев, имајќи ја предвид неговата политичка одговорност од 9. февруари 2015 година, кога го обзнани најголемиот политички и криминален скандал што се случил на овие простори, аферата прислушување. Ракурсот на политичката анализа ја опфаќа и континуирано работата на Државната изборна комисија, која според моји оценки не успеа да го пречисти единствениот избирачки список. Зашто и по објавување на почеток на изборната кампања, денот на гласање, уште побројни беа реакциите, незадоволствата, гневот и револтот на стотици граѓани, кои се обраќаа во Граѓанската цивил центар за слобода, барајќи помош во остварување на своето гласачко право. Специјалното јавно обвинителство, отворените кривични предмети, обструкциите на македонското правосудство од страна на парламентарното мнозинство до изборите, кои го чинеа ВМРО-ДПМН и ДУИ, медиумскиот фокус на чипката на обвинителката Катица Јанева со цел поместување од оската на целокупната работа на ова обвинителство, чија основна цел беше да ги расцветли сите кривични дела кои се дел од аферата прислушување, а чиј што обстанок се уште е неизвестен. Заради тоа што сите се сеќаваме на парламентарната седница, на која што тогашното владеачко мнозинство, парламентарно мнозинство, не ги изгласа законските регулативи за Законот за заштита за сведоци и продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Анализата на работата на регулаторното адхок тело е исто така дел од оваа анализа. Именувањето на одговорен уредник во исто време на информативната програма на Македонската радиотелевизија, поточно Македонската телевизија, во период од 100 дена до избори, вклучувајќи го изборниот ден. Ова исто така е императивен сегмент на анализата. Заклучокот е дека се постигнати мали придвижувања во медиумската сфера. Се на се, овие непристрасни забелешки за сите случувања на политичката сцена во Македонија, која повеќе од 10 години функционира, сега ќе се дозволам со заробени институции, која бележи пад на слободата на говорот, еродирана демократија и руинирано судство, ќе останат како значаен документ на современата политичка историја на оваа држава. Постизборна Македонија е руинирана, еродирана по сите шавови. Иако календарски сме на почетокот на една нова година, во Македонија испишани се многу страници со огромни обштествено-економски и политички проблеми. Речи си два месеца по изборите, Македонија се уште нема влада. Се чини дека без медиаторство на меѓународната заедница, тешко дека ќе излеземе од оваа политичка криза. Ве поканувам да прочитате нашата публикација и благодарам. Благодарам на колешката Моника. Навистина, секоја недела задоволство е се читаат бравурозните и кратки компримирани извештаи и анализи кои ги објавуваме секој понеделник, па се разбира на Цивил ОРГМК и на Цивил Медија МК, ве молам да ги проверувате барем еднаш неделно. Би сакал сега да продолжиме понатаму и да ја поканам Сандра Гавриловска и таа додека приоѓа ќе ви кажам дека има краток труд, меѓутоа незиниот придонес во текот на изминатата година беше и во тоа што ние буквално за секој случај за кој, до кој доаѓавме и кој го процесиравме низ методологиите на Цивил,
Ја консултиравме Незек, како и господинот Новаковски, за тоа дали и колку и што можеме да преземеме, а секако и колку од тоа можеме да објавиме. Можам да споделам со вас исто така, дека понекогаш Сандра знаеше да напише, види, ова е птенствено право, законот е на ваша страна, но знаете каква е ситуацијата. It's up to you. Или, односно, до вас е дали ќе одлучите да одите сосема отворено, што секојаш беше нашиот избор, или не. Повели сам. Шаното ќе го прочитате. Ја само накратко би кажала дека со оглед на невремето во кое што живееме, а имајќи го во предвид и македонскиот синдром за брзо заборавање, мислам дека оваа публикација е од големо значење, особено за идните генерации. Публикацијата представува трајно сведоштво за шокантните политички и изборни случувања во Македонија во 2016 година и ја одразува реалноста која се повеќе станува илузија. Но за среќа со помош на меѓународната заедница и пред се со помош на поддршката на германската амбасада, искрено се надевам дека конечно ќе завршиме битката за враќање на демократијата и демократските вредности во Македонија. Благодарам. Благодарам јас. Сите добија аплауз освен мене. Хала, си побара. А сега би сакал да го слушнеме мојот драг колега Синиша Станковиќ, кој е навистина извонреден професионалец, предпазлив, го мери буквално секој збор пред да биде лансиран на дел од медиумските аутлети на Цивил. Шефе, извини за нервозата цела година. Повели. Најнапред да ве поздравам и чест ми е што можам да се обратам на еден ваков собир. Проектот Напред го спроведе една шарена екипа. И кога нашите гости од Хрватска, од Гонг до Агија, беа на прв поглед вжашени како тоа воопшто може да функционира во тој колоплет на јазици, религии, традиции, навики, нервози, различни мислења, караници и слично. Пред секое тргнување на пат, делуваме класично, балканско-импровизаторски, меѓутоа и овие 200 страници се најдобар доказ дека сето тоа што го работевме изминатата година изворедно функционирало. За жал, веројатно ќе треба уште неколку години вака да се патува, волку да се разговара, волку да се пишува, па и да се врска и по медиумите и наглас на плоштадите, зашто тоа е една од обележијата на семејството на Цивил, како што ме нарече нејзината екселенција. Цивил не е невладина канцелариска невладина организација, Цивил е организација која дури и некои од колегите од невладиниот сектор ја нарекуваат прашинарска. Меѓутоа, овој лист го земав не за да читам од него, ама навистина не можам сите имиња да ги запамтам. Ова е дневен распоред. Скопје, Македонски Брод, Долнени, Долнени, Крушево, Крушево, Демирхисар, Демирхисар, Новаци, Новаци, Битола, Битола, Куманово, Куманово, Скопје. Се тргнува рано наутро, се враќа до Сламокта, односно утредента рано наутро. Со еден автомобил маршрута од 500 км из Македонија за 18-19 часа посети на 6 населени места. Во секоја од тие места средба се представници на политички партии, пресконференција за активности на Цивил Центар за слобода, средба со представници на невладиниот сектор и, она што е за нас и најинтересно, средба со луѓето на улиците, на плоштадите. Еден од тимовите на Цивил, обично, нели, заради родовиот баланс, две машки, две женски, а во него во исто време, во тие 4 лица, има еден директор, еден уредник, тројца новинари, еден професор, еден политиколог, еден анкетар, еден истражувач, еден снимател, еден фоторепортер, тројца пишувачи, нели, новинари. И после секоја од тие средби се испраќаат извештаи кои анкермените оние, сидрашите што останале во Скопје,
ги качуваат на порталите на ЦИРУП. Тоа изгледа неверојатно конфузно. Имаме и друг ден, ги избрав овие два за најинтересни, да не ги читам сите места, тие се од другиот дел на Македонија, таму се 7 населени места, со малку помалка, по куса маршрута од 400 км, и не ни се случувало како на некои наши естрадни уметници да го да ја почнеме средбата во Свети Николе со Добровечер Крушево, меѓутоа ни се случувало да не знаеме каде сме вечерта на спиење. И она што за мене како нели најстар член во семејството е најзначајно од се што се случи во оваа година е, затоа и насловот на она што го напишав како уводник е проект Слобода. Ова беше проект за долгорочно мониторирање со сите останати комплементарни проекти. Ова беше една долга, тешка и макомтрпна година за Македонија, за ЦИРУП, за мене лично. Меѓутоа се надевам дека следниот проект ќе се вика навистина ослободена. Дали во тоа ќе успееме не зависи само од нас, ние ќе го правиме тоа што го правиме оваа година. Јас пред се и над се сакам да се благодарам на сите со кои соработувавме, значи од оние кои проценија дека со грант треба да ни помогнат, од нашите соговорници во сите општини во Македонија и во некои од местата за кои повеќето од членовите на екипите на ЦИРУП првпат во животот стапнаа, и оние кои ги пренесуваа текстовите од порталите на ЦИРУП, значи колегите во останатите медиуми кои доаѓаа на нашите пресконференции. Особено сакам да ги поздравам сите колеги од локалните медиуми кои секогаш имале време за нашите активности и настани. И сакам да им се заблагодарам на помладите колеги, на тоа шарено и исчашено семејство ЦИРУП, со кои дневно разменуваме од една страна искуство, од друга страна елан и желба за работа, и со кои во оваа година ги исполнивме оние три во едно наши определби во секој од проектите што ги работиме, особено во овој тежок, долг проект Форвард, активизам, журнализам и она што одамна за жал исчезнато во Македонија, идеализам. Се надевам дека со некој или сличен проект или продолжение на овој проект, следнава година 17-та, ќе ја завршиме на некое друго место, во сличен состав, меѓутоа во многу по-убаво и по-добро расположение. Ви благодарам многу. Предниче, фала за овие убави и инспиративни редови што ги сподели со нас. Сега би сакал да го поканам нашиот добар другар и колега Петри Царачини, кој освен што е уметник, активист, тој е и извонреден медиумски аналитичар, новинар, па повели, сподели го своето искуство накратко со нас. Благодарам. Благодарам, Джавир, фалим дерет. Моето излагање ќе биде кусо и ќе биде на два јазика, истото што ќе го кажам на македонски, ќе го кажам и на албански јазик. Доти фляс пр медијат, еде пр АТСС медијат е трансметуан кта фушат зједоре. Мојот извештај во рамките на оваа публикација е наречен «Највалканата медиумска кампања до сега». Тоа што го констатираме, гледајќи како медиумите известуваа за изборите, можеме да речеме дека начинот на кој што се одвиваше предизборната кампања во медиумите е тажен и брутален израз на реалноста во која што се наоѓа македонското општество, вклучувајќи го и начинот на кој што тоа се обидуваше да ја реши политичката и општествената криза низ овој изборен процес, кој многумина го оценија за историски. Во речиси ненормални услови кои што се создаваа со години, медиумскиот амбиент беше поле на битка помеѓу заложбите на демократскиот и прогресивниот дел на општеството и јавноста за минимум услови за одржување на кредибилни избори. И постојаното обструирање и нарушување од страна на власта и медиумните блиски до неа, рамката за таа битка да се одвива во релативно порамноправни позиции
беше овозможена преку измените кои што дојдоа со пржинскиот договор, во кој имаше некои одредби кои што овозможија медиумскиот амбиент да стане малку поповолен. Но за жал, по сето она што го видовме во ова поларизирано, поделено општество, по етнички, верски, политички и многу други основи, медиумите се далеко од тоа да бидат на нивото на задачата кои што се поставува пред нив како чувари на демократијата и на јавниот интерес. Имаме многу работи што да кажеме, јас нема да должам, ќе ги забележам клучните аномалии и клучните препораки што излегуваат од ЦИУ Центарот за слобода. На овие избори се забележуваше дека наместо информација за изборната понуда, анализа на понуденото и соочување на аргументите, повторно добивме медиумска кампања доминирана од обиди за оцрнување на политичкиот противник, дефокусирање од вистинските теми и дебатирање за лажни теми. Наместо дебата, имаше многу повеќе простор за еднонасочна пропаганда, платена или неплатена. Тоа е терен на кој што одамна во Македонија доминира власта, партиите кои што владеа досега со Република Македонија. И тој терен или тој начин на разбирање на медиумите како prepaid платформи каде што ако платиш ќе клатиш, ја доведе Македонија до тоа да биде карактеризирана како неслободна земја од многу угледни и релевантни меѓународни институции и домашни секако. Така беше и според, и сега според она што го видовме. По рекламните секунди, по начинот на известување, по тоа кој и колку беше присутен во медиумите. Отсуството на дебата, селективно и површно информирање, генерирањето на теми за дискусија во јавноста преку оркестрирани медиумски агенди и подпалувачки одговори и говорот на омраза беа главните аномалии, особено во последните 10 дена на кампањата и начинот на кој што медиумите известуваа за тие 10 дена. Ке предам на препораките под поглавјата или под насловите се отсуство на дебата, АВМУ и привремената адхок комисија лек што ја констатираше, но не ја одложуваше, или ја констатираше и ја одложуваше, но не ја лекуваше болеста. Јавниот сервис со специјален уредник на информативната програма недоволно подобро. Притисоци, напади и ограничување на медиумите и нивната слобода од секој вид и на секој чекор. И на крајот доаѓаме до случајот на ТВ Сител и цената на двојазичноста, за кој што и самата агенција за медиуми изврши посебен надзор и констатираше дека се работи за прекршување на медиумската легислатива во делот во одредбата за говор на омраза. Но знаеме дека со измените што ги направи оваа власт во медиумската легислатива нема санкција за говор за омраза. АВМУ упати дописи до антидискриминацијската комисија и до основното јавно обвинителство за покренување на постапки по кривичниот законик и по антидискриминацијската легислатива, но овие две институции месец дена молчат. И тоа го констатираме. Констатираме дека најмногу крв, пропаганда, лаги, клевети, мразење имаше на интернет секако. И на крајот препораките. Прво и најважно, без да се подобри политичката состојба, не може да се очекува подобра медиумска состојба. Медиумите се огледало на општеството. Моментално, голем дел од нив се узурпирани од партиите на власт, функционираат без судство кое што ќе санкционира говор на омраза, јавни повици на линч, насилство и убиства, и без доследно спроведување на законодавството за клевета и навреда. Се додека е така, нема да имаме слободни, ниту пак одговорни медиуми. Без овозможување на фер пазарни услови за медиумите и фер услови за работа на новинарите, не се возможни слободни медиуми. Без почитување на стандардите на новинарската професија, кодексот на етика, нема слободни медиуми. Доколку новинарите самите не си ги решат работите, секогаш ќе има некој друг кој што ќе сака да им ги реши проблемите. Дали ќе биде добронамерен или недобронамерен, нема да зависи многу од новинарите. Саморегулацијата треба да се прегрне и негува, а не да се саботира и банализира. Без вистински независен сервис, јавен сервис,
кој ќе биде пример светилник за другите медиуми за стандарди и квалитет, нема слобода на медиумите. Доколку не се извршат драстични промени во делот на регулативата, само регулативата и финансирањето на медиумскиот сектор, оваа состојба ќе продолжи. Треба да се ослободи јавниот сервис, треба да се департизира агенцијата за медиуми и треба да функционираат правните механизми. Дот тентојта прсариск тајаде на Дживон Шипе, на пермедијат на Дживон Шипе. Кю рапорти медија е констатон се кео што фушата ме е пист медијатике деримата ниса упркет булините фушата е паразија добре. На куште пофуе се јо нормалјата крејуара превитеш, медиси медијатики ште фушбе теми диспрпекевета пиесес демократике де прогресивета шечерис ве публикут пр куште минимале прмбајте на сједевет бесуешме, венга на тетер пенгесаве е шкелјевета важдуешме нга на е пуштетите медијавета афарта метар. Корнисти кио бе тето жвилоет на позиционе релативишт мта барабарта у бе мундур ме марвеше не пржинос, мир поветам пиесарешт. Луфта пр минимум е завенцој гаране вртет електорале, но та цилен медија шербен си ње платформ пр трајтими да анализими на офертус политике. Пас дит асај ќе пан, медијат на шоќерин те е та поляризуар, ветендар на Македони, на база етнике, фетаре, политике, е пр шум арсујет е тира, јан ларг медијат, га теченит на невели на детюрес, ја жвендосур пара тюрес им бројтас та демокрацис да интересит публик. Аномалит крује сореќе и вретам тек медијат на кто зјеве. Новента информациони трет оферта зједоре, анализа асај ќе офроет, балафачими аргументеве. Фитуам фушат медијалет та доминуар га пърпјекет пър та денигруар кундрштарот политик. Шфокусим га чештјет реале дhe дебат пър чештјет реме. Новен та дебатит ка пасур шумët и пърхапсир пър пропаганд një кахше, të paguar ose të papaguar. Kjo është teren të cilin prej kohëshe ka dominuar partit në pushtet, të cilet sundonin me Macedonin dheri tani, dhe mu me këtë loj të kuptimit të demokracis dhe të medjave, e solën Macedonin në gjendje për të kualifikuar nga shumë organizata me renome ndërkombëtare si vend jo i lirë. Mungesa e debatit, informacionet selektive dhe sipërfaqësore, gjenerimi i temave për diskutim publik në përmjet agendave të orkestruara mediatike dhe gjua nxitëse, ishin anomalit kryesore. Nën titujte këti raport janë mungesa e debatit, rreth agjencis për mediat dhe ad hoc komisionit një ilaç që zbuloj, por e shtiu dhe nuk e shëroj së mundjen, për servisin publik me redaktor special, pa mjaftueshëm më mirë, për presionet sulme dhe kufizimet për mediat të cilët i vërejtëm në çdo lloj dhe në çdo hap, dhe për rastin e TV Sitelit dhe agjendës orkestruar të urejtjes të cilën e vërejtëm në disa ditët e fundit me kontributet apo televizive për çmimin e dy gjuksisë. Konstatuam se beteja me përgjakshme u zhvillua në fushën e internetit, atu kishte më shumëti edhe ofendime, edhe gjuhë të urejtjes, edhe gënjeshtra e kështu me radhë. Dhe në fund të rekomandimet. Pa filluar së funksionuari në mënyrë të pavarur institucionet dhe mekanizmat e shtetit të lidhura me mediat, që momentalisht janë uzurpuar nga partit në pushtet, pa gjyqësi që do të sankcionoj gjuhën e urejtjes dhe thirjet publike për linç, për dhunë, për vrasje, pa zbatim të përpikt dhe jo selektiv të ligjeve për shpifje, nuk kemi media të lira. Pa u përmirësuar situata politike, kjo është poenta e parë, nuk mund të përmirësohet situata mediatike, për shkak se mediat janë pasqyre shoqërisë. Pa respektim të standardeve të profesionit dhe kodeksit të etikës nuk ka media të lira. Media duhet të përqafojnë vetë regullimin e jo të banalizojnë dhe të sabotojnë. Pa servis publik të pavarur i cili do tjetë shembul për media tjera, nuk kemi media të lira. Po që se mbeten punët kështu, ne për një kohë të gjatë nuk do t'i zgjidhim problemet në shoqërinë tonë. Ju faleminderit, vi blagodaram, prostet e zavadovit. Благодарам.
за деталниот за деталната презентација на делот кој се однесува на медиумите. Јас би сакал сега да ве подсетам дека имаме уште тројца говорници кои ќе имаат пократки презентации. Прво мојата колешка Билјана Јордановска која ќе зборува кратко за нашите наоди од теренот за избирачкиот список и Државната изборна комисија, а потоа Александар Новаковски и Сашо Јордановски ќе се обратат накратко за нивниот дел на работата. Повелете. Благодарам, Џабир. Над 100 гласачи ги нема на избирачкиот список во изборните места 1456, 1456 кроз 1 и 1457 во населба Тризла Прилеп. Во избирачкото место 1018 во Куманово, 25 лица ги нема во избирачкиот список, а еден гласач фигурира на двете избирачки места. Во избирачко место 2919 во Бутал, 20 гласачи ги нема на избирачкиот список. Со овие повици во недоглед ние го поминавме денот на изборите 11 декември 2016 година и со овие повици всушност си ве поздравувам, алармирајќи на во каква ситуација се наоѓа нашиот избирачки список и што се презема Државната изборна комисија во средување на оваа, да речеме, катастрофална состојба. Она што излезе како заклучок на Цивил од наблюдувањето на изборите на пресконференцијата веднаш по затворањето на избирачките места на 11 декември, беше дека Државната изборна комисија не успеа да им го возложи правото на глас на сите граѓанки и граѓани кои што го имаат тоа право. А одговорните за оваа состојба мора да се соочат со последиците од истата оваа хаварија која што настана. Но го поставивме и прашањето. Ако ДИК се смета себе си за нерелевантен во одлучување на веродостојноста на избирачкиот список, ако сите инволвирани институции во вкрстената проверка на списокот се ја префрлуваат вината меѓусебно и ако веќе самите политички партии, односно политички субјекти во изборите се согласија и го легитимираа за прочистен избирачкиот список, тогаш кој ќе одговара? И мислам дека сите го знаеме одговорот. На крајот, како и секогаш, ќе одговараат граѓанките и граѓаните. Ви благодарам. Што ќе страдаат и фантомите гласаат, а живи луѓе нема да успеат да го остварат своето уставно право на глас. Впрочем, нашите наоди ги проверувавме, инспирацијата и правната анализа и експертиза ја извлекувавме и од многу искусниот Александар Новаковски, кој би сакал да ви се обрати накратко за неговите гледишта по овој домен. Повелете. Почитувана екселенцио, почитувани домаќини, гости. Ми беше особена чест да бидам дел од овој проект и да го дадам мојот мал допринос и да го пренесам искуството кое го имам стекнато во изборните процеси како дел од изборната администрација. Многу тешко е да се даде оценка некоја релевантна во моментов за избирачки, за изборниот процес, но едно е точно, дека овие избори не беа фер и демократски. За да дојдеме до оценка на фер и демократски избори, сите овие случувања не требаа да се случат. Посебно, тука е гледам одговорноста во политичките партии, кои и го скучија овој договор, кои се договорија за изборот на методологијата во избирачкиот список, ги избраа делегатите во изборните комисии, ќе кажам од Државната изборна комисија, и не случајно споменувам делегати, бидејќи тие постапува исклучиво по насоките кои ги добива од изборните штабови. Со оглед дека изборната методологија и на самиот почеток и пред изборите на една дебата во Цивил, укажав дека може да дојде да првпат се случи гласачи да ги немат на избирачкиот список, за жал тоа се случи. И тоа е потешка повреда на избирачкото право од било која друга. Политичките партии со техничката влада за првпат за спроведување на изборите создадоа услови одредени, имаше мирен изборен ден, но после изборниот ден се случи да има пробивање на сите можни рокови околу објавување на резултатите, околу одлучување во приговорите
и во колку таа пракса која се воведе за неколку приговори продолжи во иднина, ние во идните изборни процеси, во роковите кои се согласно изборниот законник, ке немаме објавување на конечни резултати. Од тие причини, јас морам да укажам дека првичните извештаи кои доаѓаат од релевантните тела, ке го видиме извештајот на ОПСЕ и ОДИХАРА, ке ги евидентира сите, за жал, овие повреди на изборниот процес, така да овие избори ке добијат одредена оценка дека биле компетитивни, кредибилни, но никако нема да ја добијат оценката дека биле слободни, фер и демократски избори. Значи, ние последна оценка имавме многу одамна, која беше приближно со стандардите за избори утврдени со европските стандарди, но ни престои многу поголема работа за да дојдеме до одредена оценка дека граѓаните слободно го ја изразиле својата волја, но тука клучот е повторно доаѓаме во државата и во независните институции. Се случи тоа што се случи, треба да се размисли промена на изборниот модел, бидејќи ние како држава за еден член од Уставот, видни правници не можат да се согласат неколку недели, како би се согласиле за оценката за овие избори. Од тие причини, јас ќе се заблагодарам на ЦИРУ што бев во мал дел од овој проект. Исто така се надевам дека ќе продолжи соработката со Сојузна Република Германија, бидејќи секако факт е дека на Македонија ќе треба во ова поле уште многу помош. Благодарам. Благодарам и јас. Навистина е многу важно да се знае дека во ЦИВИЛ својата доерба, својата експертиза ја подарија многу вредни луѓе, се разбира, меѓу кои се наоѓате и вие. The last but not the least, би сакал да го поканам Сашо Ордановски, кој редовно ги прегледуваше нашите материјали, даваше навистина длабока, бравурозна, секогаш остра, но секогаш наместо анализа на состојбите. Сашо, сакаш да зборуваш таму или да... Да беше ова настан финансиран од Сорос, салата ќе беше дупло поголема, ќе пиевме виски, ќе имаше и жива музика, веројатно, ќе рипавме врз нечија изборна програма овдека, али со германци не може да се разбереш, мислам, нешто не треба да се. Сака да направам две поенти, бидејќи сме веќе сите умани. Прва поента, овој настан е многу преуранет, изборите не се завршени. Напротив, влегуваме во една компликувана фаза, која што наскоро ќе добие се плашам и опасни димензии. Видите, гледаме дека во обидите да се фалсификува волјата на мнозинството граѓани во Македонија, почнува да учествуваат и врвните институции во државата. Со директно упаѓање не само во толкување, туку и во кршење не само на законите, туку и на уставот. Оваа авантура која ни ја приредува председателот на републиката, ние веќе сме навикнати и можеме сите да кажеме, па добро, што да чекаш од Ѓорги Иванов. Меѓутоа не е така. Ние навистина почнуваме да одиме по работ на една бездна, во која што сакаат да не погрешат сите оние кои што мислат дека ако не продолжат да владеат со Македонија, дека завршува светот и векот и дека нема потреба веројатно ни Македонија да постои. Тоа е значи едната поента и затоа апелирам на ЦИВИЛ да остане буден и да остане со таков вигор, со таква енергија и динамизам кој што ја поседуваше. Втората поента е баш за ЦИВИЛ. Гледайте, јас сум повеќе од 30 години во граѓанскиот сектор, меѓу другото. И македонскиот граѓански сектор нема проблем со експертизи сега веќе во последниве, да кажем, години и можда деценија. Видите, експерти веќе се изгради од помлада генерација и така натаму. Има проблем со базата, има проблем со конституенцата. ЦИВИЛ е различна организација од 95% од организациите на владини во Македонија. Тоа што дека Синиша го образлагаше, иначе ја освоив холестерол 2016, успредно со Сиништава награда годишна. Така што, мој малце е дел од атмосферата во која што во ЦИВИЛ се шегуваме. Значи, тој квалитет што го има ЦИВИЛ,
а тоа е тој контакт со конституенцата, со луѓето, со граѓаните, бидејќи тоа е граѓанска организација, е многу поважен од колку што е експертизите кои, еве да кажам, ние неколку мина и други луѓе околу нас се обидуваат да ги дадат во цивил, бидејќи Македонија не е проблемот, располага со доволно паметни луѓе, прашање како се распоредени. А проблем е она што го говореше германската амбасадорка. Ние за прв пат доаѓаме во ситуација на овие избори да се победи во еден дел барем стравот. Јас сакам да предупредам дека се потпаднели под оваа манипулација, која е инаку легитимна. Владеачката се уште партија има право да бара нови избори. Ви гарантирам, и со мојот колега Александар, за тоа може да се расправаме до утре са бега, дека ние повеќе никогаш, доколку тие организираат избори, нема да имаме ни вакви избори, за кои што имаме, може би, серија забелешки, не само што имаме, туку и ги нотираме. Тие повеќе никогаш нема да влезат во ризик да им се случи да не добијат, како беше, 63 пратеници, колку што бара. И тоа е храбрењето сега што го прават кон ДУИ, ајде да одиме на избори, не се секирате, нема да се повтори веќе во ситуација во која што ние нема да формираме влада. Тоа е многу една опасна тенденција, таа е од вчерашната одлука на председателот многу засилена, газиме на многу тенок мраз. Па ја берем со гласот, немам проблем. Значи, газиме на многу тенок мраз, се надевам дека проектот на цивил ќе продолжи, бидејќи наскоро ние ќе имаме продолжување, потреба од продолжување на овој тип на мониторирање, затоа што мислам дека силите кои што се трудат да не вратат назад, не се се уште за подценување. Во таа смисла, јас му честитам на цивил на проектот, честитам на германската влада што препознава вакви проекти. Добро, не се уште као Сорос, али се трудат, ќе дојдат до едно ниво наскоро. Се надевам и се надевам дека ќе можеме вакви моменти да споделуваме и во наредните години што доаѓа. Благодарам. Фала ви многу. Подготвивме еден скромен коктел за вас, за да се подружиме малку. Се што мислев да кажам на крајот, мислам дека е сосема непотребно. Ви благодарам многу што дојдовте, повелете, а цивил ќе остане буден, бидете сигурни.